Станува збор за настан кој што е под покровителство на Министерството за култура и туризам, а е поврзан со големиот јубилеј, 80 години од кодификацијата на македонскиот јазик. Во таа смисла, Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој што практично и го организира овој настан, организираме тркалезна маса, што ќе биде поврзана со теми за овој јубилеј, значи 80 години македонска азбука и македонски правопис. Исто така и на 28 мај имаме уште еден настан, тоа ќе биде работилница за студенти поврзана со правописи и правописни грешки. Имаме чест на оваа тркалезна маса да имаме видни лингвисти, професор доктор Симона Груевска Маџовска, професор доктор Елка Јачева Улчар, професор доктор Симон Саздов, професор доктор Весна Мојсова Чепишевска и колегите од Штипскиот универзитет, професор доктор Игор Станојовски, доцент доктор Марија Гркова и доцент доктор Марија Соколова. Значи, Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје, меѓу другото, согласно со закон, е и прогласена за Национална библиотека на Република Македонија, односно тоа значи на некој начин ние сме заштитар. Она што е Музеот на Република Македонија за музејските предмети, Националната библиотека е заштитар за библиотечниот материјал, односно за библиотечните добра. Меѓу нив, нели, нормално, имаме и ракописи кои што се од 13 век, меѓутоа имаме и книги кои што се од после кодификацијата, кои што секако влегуваат старопечатени, ретки книги, кои што влегуваат во тој фонд и кои што го промовираат македонскиот јазик и на некој начин го зачувуваат. Нашата институција како ризница на тие знаења, како чувар на идентитетот, значи, неспорно е тесно поврзана со заштитата на македонскиот јазик и затоа и оваа година е дел од владината програма за одбележување на 80 години јубилеот од кодификација на македонскиот јазик. По основ на тоа ние имаме и изработено една пригодна изложба во просториите на библиотеката. Меѓутоа, денес сме овде на покана на деканката. Би сакал да се заблагодарам во името на Националната библиотека за поканата, за присуството на овој убав настан, за да донираме и правопис, второ издание, 2017 година, кој што, за жал, претпоставувам дека повеќето сте запознаени, требало веќе да биде дистрибуиран тука, меѓутоа, од непознати причини не бил дистрибуиран. Сметаме дека и таа дистрибуција и тој правопис дека се мощна клучна алатка во зачувување на македонскиот јазик и затоа сме тука денес да доставиме примероци кои што одамна требало да ги има овој универзитет.